Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, со денешниот договор се потврди сè што во континуитет јас, Социјалдемократскиот сојуз, опозиционата коалиција го докажавме во проектот Вистината за Македонија, дека Никола Груевски и неговите најблиски соработници владеат на криминален и коруптивен начин и дека не победуваат, туку ги крадат изборните процеси. Никола Груевски ќе поднесе оставка и нема да ја предводи владата што ќе ги организира и спроведе изборите што ќе се одржат на 24 април идната година. Заминувањето на Никола Груевски од владата ќе се случи до крајот на оваа година, а изборот на новата влада ќе биде најдоцна до 15 јануари. Тоа што го ветивме, го остваривме. Никола Груевски нема да ги организира и да ги спроведе изборите. СДСМ и опозицијата влегуваат во пет министерства. Социјалдемократскиот сојуз ќе го предложи новиот министер за внатрешни работи. Покрај Министерството за внатрешни работи, СДСМ и опозицијата ќе предложат и министер за труд и социјална политика. Во Министерството за финансии, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Министерството за информатичко општество, СДСМ ќе назначи заменици министри со право на вето. Ќе биде избран Ќе биде избран специјален јавен обвинител, кој што ќе биде задолжен да спроведе истрага за содржините, доказите и аргументите од проектот Вистината за Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и опозицијата на почетокот на септември ќе се врати во парламентот и активно ќе учествува во целосно спроведување на сите сегменти од постигнатиот договор во насока на неопходните промени во критичните области нотирани во сите меѓународни извештаи и имплементирани и запишани во овој договор. Изразувам благодарност до претставниците на меѓународната заедница за ангажманот и вложените напори во овој преговарачки процес во интерес на Република Македонија и нејзините граѓани. Изразувам огромна благодарност до сите што учествуваа во кампот, до сите слободоумни граѓани, до сите кои што пред се и над се си ја сакат нашата Македонија, но ја сакат слободата, демократијата, правдата и европските вредности. На 24 април 2016 година ќе се одржат предвремени парламентарни избори што ги бараше опозицијата, на кои што граѓаните на Македонија на слободни, фер и демократски избори ќе ја изберат новата власт во Република Македонија. Нека ни е со среќа на сите и на нашата земја.